Ребалансот на буџетот веќе трет ден се наоѓа на расправа пред пратениците во собранието на Комисијата за финансирање и буџет. На вчерашната расправа пратениците дебатираа дали ребалансот е пораз за ВМРО-ДПМНЕ или пак непознавање на потребите на граѓаните од страна на власта, кој мисли на граѓаните, кој мисли на личните потреби. Се добива впечаток за таквиот буџет дека тогаш кога е носен врз основа на показателите бил во најмала рака предимензиониран. Тоа значи дека сите предвидувања се направени да бидат максимални, односно максималистички, без реална, ајде да не речам проценка, ама без реални очекувања дека се што е предвидено во таквиот буџет ќе се реализира. По денешната дебата на Комисијата за финансирање и буџет пратениците на ВМРО-ДПМНЕ истакнаа дека овој ребаланс не е развоен буџет, туку истиот е направен да одговори на желбата на СДСМ за целосна партизација на институциите. Нагласија и дека буџетот ги нема застапено земјоделието, а странските инвестиции постојано се критикувани од страна на СДСМ. Јас овдека од ниту еден колега не слушнав ниту еден конкретен проект кој што беше кажан, а да значеше ако е зголемување во буџетот, но да е конкретен и реален проект кој што вие планирате да го остварите до крајот на 2017 година. Ако сум грешка, еве го министерот тука, може да ми го каже кој е тој барем еден проект, конкретен проект. Според деловникот за работа на Собранието на Република Македонија, расправата за ребалансот на буџетот за 2017 година може да трае 10 работни дена.